Македонски јазик. Прв час. Материјалот е позајмен од весникот на македонците во Грција, Нова Зора. Македонската азбука има 31 буква. А. Абер. Б. Баба. В. Вода. Г. Горе. Д. Десно. Ѓ. Ѓум. Е. Елен. Ж. Жена. З. Зет. Ѕ. Ѕевгар. И. Игра. Ј. Јаболко. К. Крава. Л. Лопата. Л. Любов. М. Мајка. Н. Недела. Ј. Конј. О. Оро. П. Петел. Р. Река. С. Сестра. Т. Трап. Ќ. Ќумур. У. Уво. Ф. Филип. Х. Храна. Ц. Цар. Ч. Чупа. Ѓ. Џеп. Ш. Шише. Лерин. Воден. Можам. Чедо. Пишувам. Планина. Бело. Зелка. Град. Песна. Нива. Човек. Јас се викам Пеце. Сум од селото Инско. Имам 10 години. Мојата мајка е добра и е многу висока. Татко ми работи во нивата. Имам брат и сестра. Многу сакам да јадам леб со маслинки и да играм со другите деца. Кога ќе пораснам, сакам да станам лекар и да работам во болница. Сега учам за школото и добро ми оди. Одам сега, зашто ќе дојдат моите пријатели, за да играме надвор со топката. Со здравје!